Кога се појави четвртата генерација на Бокстер и Кајман, доби нова ознака 718, но загуби два цилиндри. Вистинските фанови на најмалиот Порше сметаа дека тоа е неправда која со тркачкиот GT4 беше исправена дури после 3 години. Сега тие може да бидат задоволни, бидејќи гамата на Боксер и Кајман е дополнета со GTS верзијата со 4-литарскиот мотор со шест цилиндри. Располага со округло 400 коњи кои во пар со мануелниот менувач ќе ги лансираат до 100 за 4,5 секунди и ќе постигнат максимални 293 километри на час. За целото задоволство во возењето ќе се погрижат активното ослонување, самоблокирачкиот диференцијал и големите сопирачки дискови. Визуелниот ефект ќе го дополнат црниот преден спојлер, исто црните 20-инчни тркала и неколку спортски детали во внатрешноста. Сето тоа е заокружено со малку висока цена од 82, односно 84.000 евра.